Дечки, во. Моето ново видео на моят канал. Денес, сега дечки, има да я пренкаме Ива. Има да ставиме... Она ти дядо веце. Има да ставиме на ова. Има да ставиме сол. Мислим, оно е ставено све. Само мисля да снима. И во водата е исто внатре сол. Сега ќе я викаме Ива и да видиме на Ива реакција. Ива! Ива! Те да вземем. Са. Чути? Това е насолено. Не е насолено. Пини водата. Гледам дека камера. Мораш ли тако пуно? Епа пуно? И да, дечки, ако ви се свиѓаше ова видео, и ако сакате уште други пренкови на Ива, ставите еден лайк и ставите субскрайб на каналот. Да кажи чао. Чао. Ива сега морате да изеде. Чао се. Айде, чао.